Нина Балабан е првата наша спортистка која настапи на игрите во Рио. Ексклузивно разговаравме од Рио со сите наши олимпици во живо во претходното издание на Спортските вести. За постигнатото говори Балабан, останатите ги сумираат првите впечатоци и очекувања. Добар ден, добро вечер на сите во Олимпискиот тим на Македонија. Добро вечер. Благодарам за времето што го одвојувате за телевизија Нова. Честитки за Нина Балабан која прва настапи денеска, резултатот 42-ро место. Нина, дали беше ова резултат кој ти го посакуваше, очекуваше, можеше ли подобро? Па сега колега може подобро затоа што сме така месечи во на топ форма и доста многу тренирам баш за овој олимпијски настап. Како што кажа во повеќе набрати, јас сум во техничка смисла најголемиот аматер во сите професионалци, па со пушта која што имам веќе 5 години која што е тарана, вистина, представниот надпревар едно 5 минути пред проба и припрема, мене ми се распадна оружјето, односно ми падна дел кој што стои на ракохватот. После некои 5 минути кога ја почнав пробата, успеав да го санирам проблемот заедно со хрватскиот тренер на Хрватската стрелачка федерација. Успеав да го санирам проблемот, но не успеав да ја вратам прецизноста поради тригерот, затоа што тој се помести за 2 грама. Добро, тоа е првата твоја информација. Какво е искуството ете да се биде дел од најголемиот спортски собир на планетата во моментов, Нина? Па и самото отварање кое што беше вчера, на вистина, јас сметам дека е најпозитивното нешто во психичка смисла на секој спортист, затоа што сите тие луѓе кои што се таму се дојдени да не гледаат нас, како и сите оние кои што ни дават подршка во Република Македонија. Така да ова е еден сон на кој што на сите нас не се оствари и сметам дека и знам уствари дека сите ќе дадат се од себе како јас денес и дека ќе се представиме во најдобро можно светло. Ти благодарам, Нина. Следна на програмата е Анастазија Богдановски во понеделник 200 метри слободно. Анастазија, ние веќе еднаш разговаравме пред да дојдеш во Рио. Сега какви се впечатоците? Дали се прилагоди на атмосферата во Рио во моментов? Многу е супер атмосферата тука, многу се радувам што сум тука. Вчера на отворањето уште се возбудив, уште и поеше, како Нина што викаше, сите се тука најјаките спортисти од цел свет и се надам дека ќе направи некој резултат со нив. Сега вака кога си во Рио, кога си во Олимпиското село, веројатно имаше и тренинзи. Какви се твоите очекувања за понеделник? Се очекувам дека можам да подам во време и да го слушам рекордот на Македонија. Ти благодарам, Анастазија. Следна која настапува на 9 август е Катерина Николовска, джудо, 63 килограми. Катерина, и ти веројатно си импресионирана доста од Олимписките игри. Какви се твоите впечатоци? Добро вечер на сите. Да, јас сум импресионирана од прво Олимпиското село. Вчера исто така од отварањето на Олимписките игри, моите емоции се буквално исти како и моите колеги спортисти. Среќа сум и многу ми е драго што сум тука, што се избори да бидам тука дел од Олимпискиот тим на Македонија. Каков резултат очекуваш ти на твојот настап на 9 август? Во мојот спорт се елитата, како во секој спорт, фаворити има, но тоа во джудото ништо не значи. Секој секунди се опрашај и секој може да добие. За прв пат ја добив рогувачката од Турција. Со тренерот подготвивме тактика. Овие денови сум секој ден на тренинг, се спремам психички и тактички и очекувам добар пласман.
Ти благодарам многу, Катерина. Ке дадам предност на Дрита и Сљами како дама пред Ристе и пред Марко. Дрита, ти настапуваш последна на Олимписките игри од нашиот олимписки тим на 400 метри со пречки. Предпоставувам дека и ти имаш свои впечатоци поврзани со игрите во Рио. Здраво на сите и јас исто како моите колешки исти впечатоци, значи нема потреба да ги повторувам зборовите. Секако дека тука во селото е прекрасно, се е многу убаво и исто и отварањето беше многу убаво, сите се возбудивме, значи некој прв пат учествуваме, некој втор пат тука во Олимписки игри. Секако дека беше многу убаво, уште мислам дека се мотивиравме од тоа отварањето вчера. За трката ќе кажам нешто многу кратко, ќе настапам последна, после одма отреден да се враќам. Ќе тршам, како рековте, на 400 метри со пречки. Очекувам да го подобрам државниот рекорд кој е мој оваа година го соборив. Мислам дека за трет пат ќе биде во Рио. Исто така со државниот рекорд ќе имам исполнета европска норма за европско првенство по 23 години што ќе се одржи друга година во Полска. Ако ги осигнам мој овие два цели, ќе бидам многу среќна. Ти благодарам, Дрита, и очекуваме добар резултат и од тебе и се надевам на успешен настап. Продолжуваме со Марко Блажевски. Тој ќе настапи на 200 метри мешано на 10 август. Марко, во последен момент си дел од Олимпискиот тим на Македонија, заслужено, секако. Каков резултат ти очекуваш во Рио? Најпрво, фала на честиците. И како што кажавте, јас сум еден од последните членови што дојдов тука. Вчера околу 2 часот пристигнав и одма заедно со колегите од репрезентацијата одевме на отварањето на церемонијата, кој беше одлично. Дури исто како Лондона го пробувам да ги споредиме. И од резултатска смисла очекувам дека сум во добра форма и тоа би значило нов македонски рекорд на 200 метри мешано, што било моја најдобро време и зависи од конкуренцијата, што е може да двоје со клаското. Ти благодарам, Марко. Ристе Пандев ќе не представува во атлетиката на 100 метри, настапува на 13 август. Ристе, сигурно дека и ти очекуваш да го дадеш најдоброто од себе. Добро вечер до Македонија, поздрав од Рио. Во селото е многу добро, колегите се оке, значи нема поврди, а тренинзите добро се одвиваат. Денес ќе пробам со пиштол да стартирам, значи се е добро, очекувам многу држен рекорд и тоа. Ти благодарам, Ристе, ви благодарам на сите за одвоеното време, за соработката со телевизија Нова. Уште еднаш очекуваме да го дадете сите вие недоброто од вас на Олимписките игри. Благодарам уште еднаш за вклучувањето во живо. Благодарам.